Шумските пожари мора да престанат итно, за што државата веќе презема соодветни мерки. Најпрво ќе се менува Законот за шуми и ловство, бидејќи сегашниот има празнини и недоречености кои се во полза на оние кои често намерно или ненамерно стојат зад пожарите. Добивме и средства од ИПА програмата 2019 година во износ од 1,3 милиони евра, кои што токму ги тангираат овие прашања во делот на пожарите, во делот на реформите кои што треба да ги работиме, но неопходно е целокупниот систем да функционира, односно да имаме целосна контрола од страна на синхронизиран настап на сите институции и во тој правец знам дека останатите министерства и владата се целосно насочени. Во меѓувреме, големиот број на пожари и последиците веќе се предмет на анализа. Во овој период ќе се сублимираат сите податоци и секако дека ќе информираме јавноста. Она што ние како министерство го правиме е што во програмата за 2019 година за рурален развој креиравме посебна мерка која што се однесува на заштита на шумскиот фонд од 30 милиони денари. Таа мерка досега не постоеше. Сега работа на експертите е да изработат критериуми на кој начин и под кои услови овие 30 милиони денари да се поделат за заштита на шумските појаси.